Општина Штип реализираше повеќе активности за асфалтирање на улици во сите урбани заедници, но кратко после обновата на асфалтниот слој, на дел од улиците во општината евидентни се оштетувања за кои надлежните во локалната самоуправа велат дека не се резултат на неквалитетна градежна изведба, туку на неодговорниот однос на граѓаните. Да не се вршат ископи на своја рака со цел да се вклучат атмосферските води во одводниот систем, бидејќи тоа, како и насочувањето на површинските води на улиците, доведува до нивно уништување, апелираат од локалната самоуправа. Причините за оштетување на одредени делници не се виновни фирмите кои што ги изведуваат, туку можам слободно да кажам дека сме виновни и самите жители на овој град, бидејќи атмосферската вода нелегално ја приклучуваме во канализационата мрежа и настануваат поголеми проблеми. Така се јави еден проблем на улица Сутиска, кој што реков, кај Евана, и се јави проблем на улица Сремски фронт кај школата Димитар Влахов, каде што точно се открија проблемите. Проблеми настануваат и кога на своја рака се вршат приклучоци од домовите до канализациската мрежа. Бидејќи луѓето одредени атмосферски води ги исфрлаат, некои на патот, некои под самиот пат, пошто настануваат такви проблеми. Се апелира до жителите вакви приклучоци кои што имаат од сопствените домови да не ги вклучуваат во канализационата мрежа. Локалната власт на општина Штип во последниве денови интервенираше на неколку улици во градот за да ги санира оштетувањата предизвикани од несовесните граѓани.